Фудбалерката Ана Димитровска од Делчево, која од 2017 година го носи дресот на женскиот фудбалски клуб Каменица САСА, е убедливо најдобар стрелец во првата женска фудбалска лига со постигнати фантастични 35 погодоци во сезоната која измина. 31-годишната фудбалерка ја носи капитенската лента на тимот од македонска Каменица и имаше одлична сезона зад себе, а важи за постојана за една од најдобрите стрелци во првата лига. Претходно, Димитровска настапуваше за екипата на Младост Иднина. Што се однесува до самата листа на најдобри стрелци, на второто место е Радица Чонева, фудбалерката на Истатов, зад себе има 23 погодоци, на третото место е Рабија Дервиши, која за шампионот Скопје постигна 20 погодоци. Со по 17 погодоци следуваат Меланија Грозданова од Љуботен и Емили Митковска од екипата на Скопје, а по 16 погодоци во сезоната која измина имаат фудбалерките на Љуботен, Улза Максути и Елена Симјанова. Во сезоната која заврши 15 погодоци постигна Розита Пецева за екипата на Тиверија Брера, по 13 гола постигнаа Теона Галабовска од Тиверија Брера и Хава Мустафа од екипата на Љуботен. Во неславната листа на стрелци со автоголови се запишаа 10 фудбалерки.